Во првите 100 дена, новата влада донесе лаги, неспособност, хаос и понижување. 100 дена на партизација, кадровски дебакал, незаконско работење и уривање на институциите. Ова е толкувањето на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски за досегашното работење на новата влада. Ова е тоа што го трпеше Македонија и граѓаните на Македонија изминативе 100 дена. Ова е тоа што Зоран Заев на негова пресконференција полна со полувистини и голи фрази, свесно го премолчи, вели Груевски. Незадоволни земјодоци, разочарани пензионери, прелажена младина, издадени национални чувства и национално достоинство, бизнис единица и синдикати ставени на маргините, заборавени работници и ниту еден, повторувам, ниту еден одржлив, сериозен, поголем, суштински проект, кој ќе даде надеж кај било кого, дека барем нешто ќе биде добро со ова нова власт. Нашите граѓани заслужуваат подобро. Нашите граѓани сакаат подобро. Груевски изрази загриженост за правецот во кој се движи македонската економија. Според него сегашната влада покажува неспособност на ова поле, што може да доведе до сериозни ризици и далекусежни последици. Ако вака продолжат, ќе има страшен удар врз економијата, врз макроекономијата. И тие предизвици нема да може да бидат надминати во неколку мандати потоа, од која ќе се вратиме на власт, а тоа ќе биде брзо. Ниту еден данок не е намален, а имаме најави за зголемување на даноците. Што ќе придонесе се разбира за осиромашување на населението, послаби перформанси на компаниите и ќе придонесе за закочување и уназадување на економијата. Ниту една странска инвестиција не е реализирана, а веќе има најави по медиумите дека неколку странски инвестиции се публикување. Иако им оставивме шесетина инвеститори кои се на чекор пред одвока за отворање на фабрика, овие инвеститори воопшто не се ни исконтактирани, а камо ли сонив нешто суштински да се продолжи концептот за зголемување на минималната плата што го има владата е непродуктивен и неодржлив и за една година до две тоа се кому ќе му биде јасно истакнува Груевски. Посечната плата не само што не се зголеми на 500 евра како што Заев најавуваше во кампањата, туку за првпат после подолг период таа се намали. Ако по денот утрото се познава на економијата, за жал, не се пишува добро. Она што е сериозно опасно е значителното намалување на девизните резерви во висина од над 170 милиони евра. Тоа е еден лош тренд кој што се случува после долг период и кој може да придонесе да се загрози денарот и да се наруши кредитниот рейтинг и имиджот на државата. За крај Груевски заклучи дека ова што моменталната влада го прави на собствениот народ и држава е рамно на цунами. Според него, крајот ново и како што посочи кошмар, доаѓа многу скоро.